Тендерот кој што е објавен пред 45 дена јавно, транспарентно, преку Бирото за јавни набавки, се однесува за набавка на 20 државни објекти хортикултурно уредување или вкупна површина 133.000 метри квадратни и опфаќа период од 3 години. 25 лица предвидено е дека треба да бидат дневно ангажирани во рамките на ово одржување. Сумата, ова е многу значајно да го знаете, сумата е проценета, таа е 660.000 евра за 3 години. Но тоа не значи дека таа е сумата, таа е процената, тендерот е во тек. Правни лица аплицираат, ќе видиме како сè ќе заврши. Ќе победи најниската понуда. Значи, не значи дека ќе бидат потрошени толку. Меѓутоа, многу е важно да се потенцира и ќе си дозволам да ги исчитам сите објекти кои што ќе бидат покриени со овој тендер. Значи, Влада на Република Македонија 226 метри квадратни, МРТВ 1250 метри квадратни. Ќе одам само со поголемите да не губиме време. Клуб на органи на државна управа 4999 метри квадратни. Вила 1 12.000 метри квадратни. Вила 2 19.800 метри квадратни. Тука и вилата на претседателот Ѓорѓе Иванов. Вилите Дојран, Билјана, Охрид 1, 2, Свети Стефан, Мир, 68.000 метри квадратни. Подрачни единици на министерства, 9.000 метри квадратни. Или, како што кажав, 133.654 метри квадратни. Одржување на 3 години. Кога ова би го расчлениле, цена по метар квадратен, оваа сума, проценета вредност, би изнесувала 8,5 македонски денари на метар квадратен. Проверете колку е пазарната вредност на метар квадратен хортикултурно одржување во Република Македонија.